Според информациите кои што ги имаме од надлежните служби и од нашите регионални центри за управување со кризи, магистралните и во најголем дел од регионалните патни правци се проодни од тежнато во зимски услови. Сѐ уште остануваат непроодни некои од оние места кои што се наоѓаат на повисока надморска височина, станува збор за планински села и тоа најчесто во најголем дел во општините Струга, Велес, Штип, Куманово и општина Чучер Сандево. Во наредниот период ќе се пристапи кон поинтензивно расчистување на овие патни правци во приградските населени места и оние места кои што се наоѓаат на поголема надморска височина. На телефонскиот број за итни повици 195 на Центарот за управување со кризи за сега нема некои пријави од луѓе, од граѓани кои што живеат на овие места, доколку им е потребна некоја неопходна, доколку имаат потреба од некоја неопходна намирница или медицински лекови. Воедно да апелираме и до овие граѓани кои што живеат на овие места, доколку имаат таква итна потреба од одредени намирници и пред сѐ од медицински лекови, да го користат нашиот телефонски број 195 на Центарот за управување со кризи кој што работи 24 часа, за да можат надлежните служби навремено да реагираат. Железничкиот сообраќај и авионскиот сообраќај се одвива редовно, единствено воведена е, односно не се одвива железничкиот сообраќај на пругата Велес – Кочани поради поголеми наноси на снег. Од забрани за сообраќај за тешки товарни возила има на патниот правец Крак – Маврово – Дебар и на планинскиот превој Плетвар. Овие забрани сѐ уште се на сила и да се земе предвид дека во текот на денот, доколку надлежните институции проценат дека е потребно, можат да се воведат забраните на планинските превои, пред сѐ за тешки товарни возила. Апелираме повторно на внимателно возење и прилагодување на брзината спрема условите на патот и задолжително носење на зимска опрема.